Почитувани со граѓани, Кавадарце е убаво место за живење. Во изминатите три години, Кавадарце е на врвот на листата на најеколошки и најчист град во нашата земја. Во изминатиот 4-годишен мандат на градоначалникот Митко Јанчев беа реализирани голем број на проекти во делот на животната средина. Подигнати се над 120.000 метри квадратни нова зелена површина. Хортикултурно се уредени голем број на површини и голем број на запуштени мали паркови. Еден од најголемите паркови во нашата земја, градскиот парк Љупчо Шкартов, е целосно реконструиран со нови патеки, хортикултурно уредување и урбана опрема, како и ново улично осветлување. Во завршната фаза и новиот парк кај спомени Киро Крстев. Ова е само мал дел од реализираните проекти во изминатите 4 години. Во наредниот мандат ќе реализираме проекти за поставување на пунктови, за собирање на електричен отпад, ќе го прошириме градскиот парк со нови зелени површини, ќе прошириме зелената архитектура со подигање на зелени кровови и вертикални градини. Во наредните 4-годишен мандат ќе воведеме систем за собирање на отпад со вклучување подземни контејнери. Кавадарци за сите. Број 7 за сите. Ви благодарам. Бензинска пумпа. ДМД Ойл.